Македонскиот фолклор сѐ уште не е доволно истражен и архивиран, вели собирачот на народно творештво Иван Котев. Тој половина век ги крстосува струмичките села и околината, но смета дека сѐ уште не е собрано ниту мал дел од она што народот го создавал низ вековите и опстанало во народната меморија. Па јас во мојата полувековна собирачка активност и проучување на фолклорот дојдов до сознанија дека фолклорот е живот, дека целокупниот живот на луѓето всушност од најстарите времиња до денеска се сублимира во фолклорот. За Котев спорно е тоа што државата малку внимание посветува на зачувување на народното творештво, бидејќи има многу малку активности и мал интерес за поддржување на нивно објавување од Министерството за култура. За жал, не се посветува доволно внимание на фолклорот, иако нема некои ентузијасти кои што, еве, од љубов го собират, да речеме, го зачувуваат тоа народно богатство, тогаш ќе остане несоберено. Доктор Ана Витанова Рингачева вели дека делото на Котев е многу значајно од повеќе аспекти, а особено од научен, бидејќи има многу што да се истражува. Вие во неговите книги, кои што ги има седум објавено, сега уште две треба да излезат од печат, го имате народниот струмички говор и говорот на селата, кој што денес буквално нема живи говорители. Иван Котев има десетици илјади фолклорни единици во своите архиви. Дел од нив се објавени во книги, другите чекаат на обработка и издавање.